ако речам дека камениот мост ги поврзува двата дела на Скопје, ако веќе Скопје се дели на два дела, а Калето во моментов ги раздвојува. Ќе се сложиш со мене? Па некој го раздели Скопје, некој овие 50 години, последно 60, 70, више не знам колку стана, уште од 45-та, го раздвојуваше Скопје и после мостот ни е за спојување. Сега истото го прават и со Кале. Па знаеш како, мене ми беше многу интересно, пошто ја, не знам од кои причини, најверојатно, не знам, после Фауст, од која јас работев, престанав да гледам телевизија, да купувам весници. Весници одамна престанав да купувам до душа. Значи, ден-два беа после премиерата и се случуваат тие работи што ти ги кажуваш сега, почто ни тогаш не одлучив телевизор, само ми раскажа по телевизија, по телефон ми викаат колку си актуелен со својата нова представа, пошто тоа и тоа се случува. Таму кај што се случува више тоа што се случувало, ја не знам точно што се случувало, од прилика ми раскажано само. Тоа што околу Калето се кршат копијата во моментов. Дали ве провоцира, дали ве разбеснува, ве инспирира? Па морам да признам, мене ме растревожува. Ме растревожува затоа што ме става во некаков вид на група на луѓе кои што треба да бидат определени, да мразам. Ме ставаат во состојба да бидам нервозен, да бидам анксиозен. Ме ставаат во состојба да завземам страна, иако тоа не го сакам. Знаеш како театарот е секогаш мора да е во тек со време. Не можеш да бидеш пред време или малце да доснеш. Знаеш, ако си пред време не си важен, ако малце доснеш си досаден. Така да мора да бидеш цело време во жижата на времето. Тоа не значи дека треба ти цело време да следиш политичката ситуација, тоа значи дека треба да следиш оно што се вика zeitgeist, некој дух на време, и ако си во тој контекст врзан, онда многу точно ќе знаеш зашо сакаш што сакаш точно да кажеш во театар и секогаш се случува да најдобрите представи конечно бидат врзани со тој дух на време. Некако почнаа луѓето да не се делат на добри и лоши, туку во моментот во Македонија се делат на албанци и македонци, муслимани и православни. Како е во театар? Секогаш се делат. Значи, луѓето се, поготово вакви мали, без татко, мајка, народ, така се чувствуваме, оти немаме лидери прави ние. Значи, сите сме косирачиња и сите сакаме, за да се заштитиме, сите сме од чопори. И сега имаш поделба, една поделба албанци, македонци, срби, ово. Па после имаш измеѓу нив чекај ДУИ, ДПА, ВМРО, ваму таму се делат. Па после се делат според религија, муслимани, православни, католици, па протестанти, па не знам што. Па после имаш делење по не знам вако. Но стоп некако се делат и чопори се прават. Мислам тоа е логика на овца. Уметникот не само што не смее да застане за нечија страна, уметникот секогаш мора да биде на страната на човекот. Јас ги делам луѓето на луѓе и не луѓе. Ги делам на градители и рушители. Ги делам на луѓе кои што имаат разум и луѓе кои што се безумни. Ја не ги чувствувам проблемите на тоа ниво. Ја имам само пријатели и луѓе кои што не ми се пријатели. Не пријатели, ниво луѓе кои што не ми се во внатрешниот круг на живење, на работа и така натака. Колку е тешко за еден македонец да заигра во албански театар или во турски театар, или пак за албанец или турчин да заигра во МНТ, во драмски? Знаете што, јазикот е секогаш проблем. Јас пред одредено време бев во Америка и играв на англиски јазик во театарска представа и за мене тоа беше многу комплицирано и многу тешко, додека не влегов во системот на функционирање и комуницирање на театарот во кој што работев. Потоа се чувствував многу комотно, убаво, пријатно, затоа што театарскиот јазик е јазик кој што го зборува секој уметник, секој актер од целиот свет. Тоа е еден јазик, ние се разбираме токму преку таа комуникација и нема никаков проблем. Сигурно има македонци режисери кои што режираат во албански театар, овде има срби, американци, руси кои што режирале и биле автори на текстови. За актерите е малку потешко, затоа што нашето средство главно е јазикот. Но доколку се работи за представа каде што јазикот не мора да биде главниот елемент, тогаш нема никаков проблем. Токму заради тоа е поретка фреквенцијата на актери од еден театар во друг.
Јас сум направила една представа во Албански театар, и тоа е една многу драга моја представа. После тоа не сум ни конкурирал, право да кажам, не сум ни отишол да побарам да работам повторно представа. И тоа не поради искуството лошо што го имав таму, напротив, одлично искуството би работело уште 100 пати таму представа, меѓутоа не ми се случило во периодот да имам потреба да понудам таму текст. Например, поинтересно би ми било во турски да работам сега, пошто во албански сум работел. Значи некако после 2001 стана многу полоши работи него како што беа претходно. Претходно имав полно представи од драмски. После тоа некако се поделивме и таа поделба се повеќе и повеќе оди. И пак ќе кажам, ѓаволот секојаш се прикрива, секојаш се покажува, секој идиот го знае тоа. Значи, ја не сум многу религиозен човек, но ми се допаѓа таа филозофија. И секој идиот знае дека ѓаволот секојаш се прерушува во светец. И треба да знаете дека и тие што се прават некои, значи не зборам за сите, туку во тоа трдло на патриоти има такви луѓе кои што и мислат лошо на Македонија. Како да ви кажам, кога беше конфликтот, многу луѓе се бунеа, викаа што е сега, какви човекови права. Никој од нас немаше човекови права и заради тоа се случи тоа што се случи. Дали било исправно, било глупо, дали било неточно, точно, не е битно. Меѓутоа проблемот со човекови права го имаме у целата држава до ден денеска, така да многу лесно може да пукне на било кое место за многу по-бесмислена причина. Тоа сакам да кажам, така да не можам точно да кажам. Мислам, мене ми е драго кога моите представи се играат, кога има публика, криваме кога ќе ги симнат без причина. Дали театарот може да даде одговор на ваквите тензии, да го лоцира проблемот и да се обиде ако ништо друго да го реши? Да им укаже на луѓето каде грешат? Не дава одговор. Театарот поставува прашање. Доколку има некаков проблем, мисијата на театарот е да го постави прашањето. Одговорот ќе го пронајде гледачот. Доколку ние го поставиме прашањето што се случува со човекот, со граѓанинот во Македонија, кој што е обземен во вртлогот на предрасудите, тогаш гледачот кој што гледа што се случува со ликовите кои што ние ги носиме на сцената, си го дава самиот одговорот и се разбира, ние се надеваме дека оној кој што е во публиката, дали е тоа гледач кој што води некаков свој нормален секојдневен живот или пак се работи за политичар кој што е на некој начин екзекутор на принципот и начинот на живење на граѓанинот, или пак во публиката е некој кој што ги има предрасудите и ќе си ги забележи, ќе ги види со широко отворени очи оние работи кои што кај себе ги препознава, ги гледа и се надеваме дека на тој начин ќе се обиде да делува врз самиот себе си и да тој вид на глупост, предрасуда, ограничување, обременување или заблуда, дека ќе може на некој начин да го анулира. Па знаеш како, не знам, некој например би рекол дека уметниците би требало да бидат ангелите на општеството, да го чуваат од несекни глупи моменти. И најверојатно е една. Не верам дека уметноста може да го смени општеството, искрено ти кажам, меѓутоа најверојатно е една од точните, може да укаже на проблемот. И најверојатно е една од точните дефиниции, сепак, и покрај тоа што не се слагам до крај со тоа. Меѓутоа, знаеш, нормално е, мислам, ти кога правиш уметност не можеш да бидеш неемотивен. Таква уметност не постои, не е уметност, значи едно со друго не иде никако. Меѓутоа на тоа ниво на вера неколку пати би се има десено да разговарам и тоа во последно време, не знам, се повеќе. По секаква логика, значи слободата или демократија е да уживаш во твоето право, во твојата слобода, но се додека со твојата слобода ти не ја допираш, не ја загрозуваш мојата слобода. Јас на вистина немам ништо против секоја религија, тоа е апсолутно одлука на секој човек, мислам дека е прецинтимна работа. Меѓутоа, не смеете да дозволите да тоа што не е работа да навлезе на некое друго место, на некое друго поле во кое што очигледно е опасно. И да, затоа реагирам понекогаш бурно и емотивно. Она што се случува на Калето, за сите нас, јас за мене можам да кажам, сметам дека е потполно бесмислено, дека сите што се таму инволвирани во сите тие тепачки, во целата таа агресија која што е принудена,
Сметам дека секој разумен човек треба убаво да размисли дали треба да влезе и дали ќе влезе во концептот на некои луѓе кои што иницираат таков вид на агресија. Тоа не е потребно. Никому тоа не е потребно. Не се што се пропагира патриотски е добро за оваа држава. Многу треба да сте паметни да ги сватите позадините на сите работи. А ако не можете, ако не сте толку паметни да ги сватите позадините, само верувајте на љубов. Значи, што не му го прави тоа на другиот, тоа што не би сакал он да ти го прави тебе. Тоа е основата. Значи, тоа е најпросто.